Тоа е одлука на Собранието на Република Македонија, а јас сум погрешна адреса. Законот за јазиците е изгласан и е прашање на денови кога ќе влезе во сила. И господинот Иванов секако дека има уставна обврска да го потпише указот и би било добро тој да не се двоуми, затоа што ќе даде придонес со потпишувањето, ќе даде придонес кон заокружувањето на Охридскиот рамковен договор. Сите знаеме дека тој договор ја сопре војната и го отвори патот на мирот и отвори пат на иднината. И секако сите личности во земјава треба да се во услуга на иднината, а не во услуга на враќањето наназад.